Заврши општинскиот натпревар Млади библиотекари, што го организира јавната локална библиотека Илинден. Имавме ученици и од двете основни училишта во градот. Тие има време од 1 час за да го решаваат тестот, одговараа на 20 прашања и со најмногу бодови е Антонела Николовска од Општинското основно училиште Ванчо Прки. Честитки до сите ученици, затоа што и покрај своите училишни обврски, тие најдоја време да учат од книгата Млади библиотекари и да бидат дел од овој натпревар. Честитки и до првонаградената Антонела. Таа ќе биде наш претставник на државниот натпревар Млади библиотекари, кој што ќе се одржи на 20 мај во библиотеката во Охрид. Па, натпреварот беше најпрви многу добро организиран, прашањата беа сосем соодветни, имам многу убави спомени. Општо натпреварот и книгата и самиот материјал се доста потешки од она што го учиме во училиштата, но убавото нешто е што знаењето кое што го добиваме од овој натпревар понатаму ќе не збогатува и за цел живот ќе имаме многу, многу знаење.